На 28 мај во кругот на фирмата Ирибов МК Доел Виница, поранешно СБ Виромеро Витро, се изврши промоција на ребрендирањето на компанијата и церемонија на свечено отворање на нова лабораторија за саден материјал како додатна инвестиција на компанијата. Овој значаен момент за холандската компанија го проследија холандскиот амбасадор во нашата земја Дирк Јан Коп, градоначалникот Миле Петков, клиенти од Холандија и вработени во тамошната матична фирма, деловни партнери, сработници од Македонија и овдешни вработени. Во официјалниот дел пред присутните зборуваа претставници на компанијата. Во далечната 2001 започнавме како група луѓе од пет вработени и за 6 месеци веќе станавме компанија од 50 вработени, а за 2 години да достигнеме бројка од 100 вработени. Започнавме со неделно производство од скромни 30.000 растенија, кои ги сместувавме во само две ќелии, а за тие 2 години постигнавме веќе раст од 200.000 растенија и капацитет од веќе седум ќелии. Сега сме на бројка од 320 вработени и многукратно зголемена работна површина од почетната, веќе од 10.000 квадратни метри. Денес работиме со 1,4 милиони растенија на неделно ниво и постојано со над 140 различни видови на растенија. Во целиот овој период, нашата компанија стана светол пример меѓу водечките компании во нашиот регион, компанија која креираше квалитетни работни места во градот и во околината. This investment project is a demonstration. 21 години, преку холандскиот грант, мојата амбасада формираше лабораторија за култура на ткиво овде во Северна Македонија. Пред 11 години, Ирибов ПВ ја презеде компанијата и продолжи со својот бизнис. И погледнете сега, од преземањето во 2011 година, овој дел од компанијата во Северна Македонија стана многу важен столб на групацијата Ирибов. Сакал да му честитам на господинот Елој Бон Ирибов за нивниот нов инвестициски потфат и нивната нова импресивна зграда. Ви посакувам се најдобро и убеден сум дека вашиот бизнис ќе продолжи да напредува, да обезбедува квалификувани работни места и да го проширува знаењето во годините што доаѓаат. Во оваа прилика сакам да го изразам моето задоволство да присуствувам на свеченото отварање на новиот производствен објект на компанијата Ирибов. И да истакнам дека за нас како општина инвестиција како оваа е од огромно значење, затоа што вработува значителен број на вработени, го поттикнува претприемаштвото, го зајакнува економскиот развој и приватниот сектор, како и придонесува кон зголемување на продуктивноста и ефективноста. Ребрендираната холандска компанија Ирибов по две децении со нова инвестиција го прошири својот лабораториски опсег во капацитетот во Виница, каде се ангажирани 320 вработени. Производствениот процес се одвива на површина од 10.000 метри квадратни, со производство на 140 различни видови растенија седмично.